Државата треба да се насочи кон блискоисточните пазари за подобрување на извозот. Охридскиот овоштар Стојановски смета дека многу е важно да се има ефикасна стратегија за извоз, која би ги утврдувала приоритетите. 95% од бербата на црешот и јаболката се извезуваа на рускиот пазар, но состојбата драстично се промени. Колку што јас ја пратам ситуацијата, веќе Србија полека се ориентира на блискоисточните пазар, посебно Египет и другите арапски земји. Значи, и тука Македонија треба, значи, да се насочи на тие пазари, бидејќи европскиот пазар е заситен со јаболко. Со формирање на задруги кои ќе функционираат организирано, полесно ќе се наоѓаат пазари, а ќе се намалат и трошоците, вели Стојановски. Без окрупнување, значи, тешко да постигнеме и квалитет и цена. И ако сме организирани во задруги, не само што полесно наоѓаме пазар, постигнуваме релативно повисока цена, а ги намалуваме трошоците, бидејќи набавуваме заеднички репроматеријали, ѓубрива, потоа преку земјоделските задруги се овозможуваат и едукации на земјоделците, 80% субвенционира државата во поглед на опремата, мора да поработиме на тоа. Ако не сме организирани во задруги, тешко, тешко да ќе одиме напред. Овоштарите покрај со пласманот на родот имаат дополнителен проблем и со откупната цена. Нина Ритоновска, Сител телевизија.